одлуката за распишување на референдум ја донесува со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Предлогот на одлуката го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Вкупно гласаа 67 пратеници. За сите 67, воздржани нема, против нема. Констатирам. Па толку ве има. Проверете местото за гласање. Провери ја картицата. Во ред, значи, во салата се 68 пратеници и пратеникот овде се изјаснува јавно дека гласа, очигледно картицата не реагира на механизмот, значи 68 гласа за од вкупно 68 пратеници кои што се во салата. Констатирам дека собранието, Амди Бајрам се изјаснува јавно дека е за, имајќи предвид дека картицата не реагира во системот, а пратеникот е присутен овде во однос на 67-те пратеници кои што електронски се изјаснија. И затоа вкупниот број на изјаснети пратеници е 68, од нив сите 68 се за, против нема, воздржани нема. Констатирам дека собранието ја донесе одлуката за распишување референдум. Имајќи предвид дека согласно донесената одлука на референдумот, граѓаните ќе се изјаснат за прашањето дали сте за членство во Европска Унија и НАТО со прифаќање на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција. Референдумот ќе се одржи на 30 септември 2018 година.